Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Господине Додик, ви благодарам за гостувањето што одвоивте 5 минути. Македонската публика сака да ве чуе, ете, што мислите, да речеме, отприлика за, што мислите за добро прасечко? Кое е вашето мислење за добро прасечко, добра прасетина? Добро, за добро прасетина. Kod nas u Banja Luci ima dobro prasetine, ima jagnjetine, ima dobre sveže jagnjetine, da dođete vi, ne da dođe kod vas u Skopje. Nego vi dođete kod nas u Banja Luku, pa vidiš šta je jagnjetina dobra, pokrenut ćemo jedno jednje, bit će krompira, bit će piva i bit će dobre naše muzike. Pozdrav za sve gledaoce Makedonije. Vidimo se u Banja Luci. U Republici Srpskoj. Кесиќ, која е тактиката за да направиш добра имитација на Додик? Која е равенкава? Што треба да имаш за да биде добра имитација? Нема никаква тактика. Каква може да биде таква имитација Додика? Добра, Додика најлошо имитира така што затвориш уста и само pričaš. Ама се помераш, namrštiš se, deluješ malo ovako ko Medžet i samo pričaš tako. Moraš sebi, možeš isto staviti titlova, ne možeš, što bi me titlova kad se razumiješ. Mene to ne razumiješ što pričam, možeš staviti titlova, ne moraš staviti titlova uopšte, razumiješ? I vidimo se. E, to ti je. Znači, samo mumlaš i, znači, u prevodu, taktika je da zatvoriš usta i mumlaš. Sad ti po želji možda da staviš titlove, a i ne moraš.